Ха, не е ова порачка од Али Ахмети. Али Ахмети го контролира Артан Груби, но некогаш можда и не може да го контролира, бидејќи не можеш ти твоите членови, па и најблиските соработници да ги контролираш секогаш. Значи, Али Ахмети со самото тоа што дозволи да го креира Артан Груби е крив. Ако Али Ахмети беше на ниво политичар, ќе избереше некои други луѓе, многу почесни, многу поинтелигентни, за да бидат до него. Мојата приказна е следната. Не е моја да кажувам дали Али Ахмети е вмешан во ова или не. Сигурно, ако се бави со политика, јас пак ќе речам, ДУИ, СДС, ДПМН и другите 50 партии, сите се тие криминални партии. Зошто се криминални? Па нон-стоп се краде, бе, луѓе. Нон-стоп произведуваат во елитата нивна политичари кои што, еве, конкретниот случај со Артан Груби. Значи, луѓе кои што се ставени на црната листа за корупција, за да му дозволат Сашо Мијалков да не биде, се разбира, осуден, и одат прават притисок на судите. Тука колку пари, кој плаќал, шо прави, тоа е допрва треба да се открива.